Почувани представници на медиумите, почувани граѓани, денеска сме овде во Охрид заедно со министерот за економија, господинот Крешних Бехтеши. Не придржува и вашиот охригенец Гьоко Танасовски, директорот на Царини, а секако и локалните институции. Утрово имавме прилика да се обратиме на јубилејната 20 годишна конференција која што традиционално секоја година ја организира АД Македонска берза. А сега заедно со министерот Бехтеши прошетавме по познатата Охридска чаршија, посетавме неколку дуќани и занечиски работилници, каде што поразговаравме со собствениците и со еснафите за условите за работа и за значењето на мерките за подршка од владата на Република Северна Македонија. Сите сме согласни дека подршката за мали и средни предпријатија што обезбедува владата е значајна и таа ќе продолжи. А заеднички се очекувањата, економските политики да резултираат со зголемување на личната потрошувачка, што за овие семејни бизниси и заеднички работилници ке значи и зголемување истовремено на профитот. Она што е важно за малите и средни предпријатија дека оваа година се менува казнената политика, која што во минатото беше репресивна и служеше за притисоци и закани и политички влијанија кон приватниот сектор, посебно кон малите бизниси. Казните ќе бидат правични и сразмерно согласно големината на фирмите и нема да го загрозуваат работењето и обстанокот на фирмите и секако нема да го отежнуваат животот на граѓаните. За фирмите при одмерување на глобата ќе се води сметка за приходот остварен од претходната година, бројот на вработени и претходни санкционирања за истите или слични прекршоци. За малите фирми, според новиот закон, минималната глоба ќе биде 50 евра, а максималната глоба изнесува 2000 евра. За споредба, согласно стариот закон, максималната глоба изнесуваше 5000 евра, што значи глобите за малите фирми се намалуваат за 60%. Пред глобата може да се изрече опомена. Или во случај кога прекршокот е сторен за прв пат и не предизвикал штетни последици, ниту го загрузил јавниот интерес. Затоа законот мора и ќе важи еднакво за сите. Инспекцијските служби редовно и невремено пред едукативен пристап и возобновена соработка со компаниите ќе вршат контрола и надзор на работењето. Целта е да се врати оптимизмот кај компаниите, да се поттикне законското работење и плакење на обврските, а секако и да се активира личната потрошувачка која на компаниите ќе им донесе повисоки профити и повеќе заработувачка. Од овде се упатуваме на средба со собственици на хотели од овој цел крај, да ги слушнеме нивните размислувања и предлози за развој на туризмот во Охридскиот регион. Со оглед на тоа што изминатата 2018 година имавме рекордно висок износ на туристи, кој изнесуваше над 1 милион, што придонесе и раст на девизниот прилив да биде од 16,7%, споредено со 2017. Очекувам дека оваа година можеме уште подобри резултати да постигнеме, доколку сите заедно, заеднички се вложиме по реализација на зацртаните цели и сите политики за развој на туризмот во нашата земја. Благодарам. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Северна Македонија, ја користел ова прилика со вас да споделам и бројките што се однесува до странските и домашните туристи, имајте го во предвид дека согласно стратегијата за развој на туризмот во Република Македонија беше кажано, но истовремено очекувањата беа дека во 2020 година ние како држава ќе постигнеме над милион туристи. Сакам да ве информирам дека ние веќе од претходната година ја го надминевме овај број и во Република Македонија имавме регистрирани 1,1 милион туризам и очекувањата се дека 2019 ќе достигнеме над 1,3 милиони туристи, но истовремено и над 4 милиони ноќевање во нашите угостителски и хотелиерски објекти. Што се однесува до мерките што ние ги споведуваме, откако ова влада е формиране, сите сте запознаени дека почнавме да го со мерката што се однесува до субвенционирање на домашниот туризам и современо за работниците со ниски приходи и продолжуваме и ова година и сакам да ве известам дека од 26 пријавени хотели во Република Северна Македонија, 14 хотели се од Охрид, што значи дека над 50% од сите добитници од ова мерка што ја спроведува владата преку Министерството за економија, ова година ќе дојдат и ќе престојуваат во Охрид. Ние не застануваме тука, во моментот работиме на новата бренд стратегија и затоа
дополнително со премиерот ќе имаме средба и со отелиерите, каде што ќе ги слушаме нивните предлози, се со цел да имаме што поголем развој на туризмот во Република Македонија, Северна Македонија, но и во Охрид конкретно. Фала.